моќ и загинување. Врз едно невидливо картче од езерото, како непозната трпка врз телото, помина бледо, лесно разбранување. Водата сосема бавно се премрежи и пак се потона во камено смирување. Кога ќе се разбранам и толку развилнеам, да се кренам, да стигнам на секаде, да давам секому се што ветувам и како далга неукротена од брег на брег, моќно да прелетувам. Но и најситното негово набирање, како нишка води до оние гласни таласи, што еднаш ке се родат, ке заплачат и ке те понесат. Спи си, детеце. Езерото ја создава твојата душа и мисли за твоите идни возможности. Што ке роди стебло ново. И мојот виден поглед, богато со мудра и љубов. О, езеро, твоето лето ми влегува во грлото. Не како сон, туку како пчела на сонот, што лепле меѓу цветовите и плодовите и го осмислува својот краток пат. Твоето лето чекори по видот мој и пее на стеблата на љубовта, што плод соче млчат. Веќе е пладне и гласот свој го слушам. Езеро, го најдов својот глас во синилото на твојата градина, што дише под златниот дожд на летото. Веќе е пладне и видот свој го најдов во очите на љубовта, узреана кај твојот млек. Предпоследниот обид на воздух, да ми пружи рака од ветар. Од планините напомош ќе доплуват и воздишки пуштени по летниот залез. Градот ќе ги ослободи издишувањата на сите љубовници што ги разделува утрото. Залудно. Водите во мене ќе го препознаат своето езеро и за секогаш ќе му се вратат. Повторно се вратив на езерово со сладки води, залутано во скутот на ридовите. Диамантот на сонцето уште лави. Ни камен на неговото дно, ни древо грло што се крие под раното, ни птица грабеш див што носи. Окосу, само око на сонцето што му ги ниша водите стари. О, оставете ме крај ова езеро, оставете ме крај езерово, крај голчливово, оставете ме мртов.